Промовираната нова современа апаратура во Клиничката болница Штип, лапароскопот и новиот апарат на Одделот за кардиохирургија одамна се во функција, но новото раководство на Штипската болница и министерот бесрамно лажат, се обратија до јавноста од Социјалдемократскиот сојуз преку соопштение. Посетата од страна на министерот за здравство за промоција на лапароскопска апаратура која е набавена и е веќе 7 месеци во функција во Клиничка болница Штип е иронична и смешна. Новиот апарат за кардиолошкото одделение е набавен и ставен во употреба пред неколку месеци. Граѓаните мора да знаат дека апаратите на Одделот за хирургија и на кардиологија, од кои бенефит имаат 200.000 граѓани на Источна Македонија, се набавени комплетно од претходната влада и претходното раководство на Клиничката болница, предводени од СДСМ. Стои во соопштението од Социјалдемократскиот сојуз. Но овие наводи од Клиничката болница Штип велат. Во врска со новиот апарат што е набавен на кардиологија, да, во право сте, постапката е спроведена од претходното раководство, но исто така треба да нагласите дека од претходното раководство немаше платено ниту денар за истиот. Граѓаните треба да знаат дека и на ова поле може да се пофалиме дека за овој краток период е исплатен околу 25%. Збориме за сума од десетина милиони денари. Граѓаните треба да знаат, а и знаат, дека новото раководство ќе работи здравствените услуги да бидат што е можно подостапни. Направена е дефектажа на апаратот за стрес тест, апарат што за нас од непознати причини не функционира повеќе од 5 години. Стои во писмената реакција од раководството на Клиничката болница Штип.